Имаме одлични новости. Нашата пријателка Јасмина ги замени сите нејзини кујнски апарати само со еден електричен апарат и со тоа заштеди дури 6000 денари. Таа ја одбра 5 in 1 Grill, мултинаменската скара 5 во 1. Еден кујнски апарат наместо илјадници садови. Со него добивате плоча за класични сендвичи, плоча за крцкави вафли, плоча за колачи, плоча за скара и плоча за пржење. Пет заменливи термоподлоги кои ви овозможуваат да подготвите најразлични вкусни и здрави оброци. Ќе може да си приготвувате скара во вашата кујна, вкусни ќофтиња или пак крцкав зеленчук. Користете ја подлогата за пржење за да приготвите риба или пак омлет. Немате идеја што да зготвите? Пробајте нешто ново. Вкусни вафли за појадок, сочни мафин колачиња за десерт или пак тост со здрави состојки за вечера. Погледнете, може да ја користите скарата 5 во 1 на различни начини. Со моќност од 750 вати загрева на двете страни истовремено. Затоа сѐ ќе биде подеднакво приготвено. Сите подлоги имаат напредна нелеплива облога. Идеални се за подготовка на здрави оброци без маснотии, богати со оригинален вкус. Чистењето е многу едноставно, само тргнете ја подлогата и измијте ја со сапунеста вода. Користете ја 5 во 1 мултинаменската скара за подготовка на појадок, ручек и вечера. Вкусни закуски и десерти, не зафаќа простор, па може да ви биде на дофат во кујната во секое време. Користете ја дома за пикник и во викендичка. Идеален производ за студентски домови, а што е уште подобро, ова е идеален подарок што на секого му одговара. Може да ја нарачате оригиналната 5 во 1 мултинаменска скара заедно со пет различни и заменливи плочи. Плоча за класични сендвичи, плоча за вафли, плоча за колачи, плоча за скара и плоча за пржење. Исто така добивате и држачи и книга со одлични рецепти за секоја пригода, вклучително и вегетаријански оброци. Со оваа ексклузивна понуда може да ја добиете мултинаменската скара 5 во 1 за само 2490 денари. Еден апарат за пет различни начини на подготовка на храна. Не чекајте, нарачајте веднаш на topshop.com.mk. Побрзајте, количините се ограничени.